Нови проблеми среде пандемија. Илјадници пациенти со хронични болести останале без терапија оти системот за издавање на рецепти крахирал. Матични доктори реагираа дека повеќе од 24 часа не можеле да препишат терапија за своите пациенти, бидејќи Мој термин не можел нивното барање да го проследи до Фондот за здравствено осигурување. Поради ова, голем број пациенти биле принудени лековите да си ги купат приватно. Имаше прекин во целокупната системска активност на примарното здравство и услуга на пациент. Така да луѓето, тие кои што останаа без таблетки, мораа да си купат. Или ги упатувавме до аптека да им дадат, бидејќи најголемиот дел од пациентите имаат одредена аптека од каде што подигаат, па веќе работи моментот на доверба. Од ФЗОМ пак велат оти проблемот се јавил во системот Мој термин, но веќе бил надминат. Пациентите бурно реагираат оти плаќаат здравствени услуги, а некогаш со часови чекаат да добијат рецепт или термин за преглед, бидејќи системот често се блокира. И докторите признаваат, проблемите со здравствениот софтвер биле зачестени. Замоливме многу пати да се што прават на доградби на софтвер, промени во тие програми софтверски, дали е портал на фонд, дали е Мој термин, да се работи за време на викенд кога примарните доктори, матичните доктори не работат. Така да уште еднаш замолуваме или навреме да бидеме известени, да може ние да ги известиме пациентите колку време би траел дефектот. Матичните се бесни што државата постојано им наметнува нови задолженија, а при тоа во цела пандемија не ги почасти ниту денар. Ново оптоварување за докторите од примарното здравство е обврската да издаваат ковид сертификати за вакцинираните граѓани. Бараат сертификатите да се издаваат на вакциналните пунктови, а матичните доктори наместо да губат време на непотребна документација, да добијат повеќе време за своите пациенти.